Асфалтирани улици, изградени водоводни и канализациони мрежи, игралишта, хортикултурно редување, изградба на нови паркови се само дел од приоритетите на местните урбаните заедници, кои Општина Битола по барање на граѓаните ги вклучи во својата програма и минатата 2016 година успешно ги реализираше. Континуираната комуникација продолжува понатаму, а во таа насока беше организирана и денешната традиционална средба на градоначалникот со претседателите на местните и урбаните заедници во Општината. На средбата се разговараше за реализираните проекти од локалната самуправа во изминатата година, како и за проектите кои ќе се реализираат согласно програмата за 2017-та. Ова дружба ни е многу важна, затоа што главните проекти кои што ние ги ставаме програмите доаѓаат токму и главно и најповеќе од овие луѓе. Тие се многу важни, затоа што тие следат целата ситуација, знаат претходните години што се правило, си ги знаат приоритетите во самото место. Мислам дека во најголем дел успешно се договараме и успешно ги реализираме. Јас ги информирав, како што видовте, дека практично оно што ни беше зацртано во програмата 2016 година, иако имавме исклучително многу тешка напорна година, сепак главно над 96-98% тоа е завршено. Оној мал дел кој што не се успеало да се заврши, во план ни е до крајот, нели, на мандатот на ова локална самоуправа, пролетва тоа да го завршиме. Ваквите средби со претседателите на местните урбаните заедници, како и со граѓаните, даваат особен придонес во непосредната комуникација на граѓаните со локалната самоуправа, а на тој начин се создаваат и повеќе можности за реализација на проекти кои директно произлегуваат од потребите на граѓаните и се приоритет во местото на живеење. Ваквата комуникација е еден од клучните елементи за високите резултати на локалната самоуправа во реализацијата на предвидената програма.